Традиционалната трка Струмина Трейл, долга 18 километри, ќе се одржи утре, а организаторите најавуваат дека овогодишната трка ќе биде посветена на настраданите и повредените во Кочани. Трката ќе биде еден вид хуманитарна. Средствата што ќе бидат собрани од банданите кои што ги изработи Ремаркер ќе бидат донирани за Сапорт Кочани, исто така дел од собраните средства од стартнините ќе бидат донирани на истата платформа. Вообичаено, трката ќе започне од пред Средното медицинско училиште. Трката започнува во 10 часот од Средното медицинско училиште Јане Сандански. Должината е 18,5 километри со позитивно искачување од 750 метри. И имаме до сега рекорден број на пријавени натпреварувачи, 270. Организаторите очекуваат масовност. Претежно натпреварувачите се од Македонија, со исклучок на неколку странци. Учесниците на трката утре меѓу себе, освен што ќе си ги одмерат силите, ќе може да разменат и спортска опрема. Оваа иницијатива ја започнавме минатата година како еден вид пазарче за натпреварувачите кои што имаат вишок опрема, доколку сакат да подарат, да си разменат нешто или доколку имаат да продадат некои работи од опрема за трчање. Се гледаме утре во 10 часот од Средното медицинско училиште. Трката, инаку 11-та по ред, ќе започне во 10 часот. Учесниците ќе финишираат таму и од каде што започнале, пред Средното медицинско училиште Јане Сандански.